Криминално-расипничкото политичко дуо, СДС и ДУИ, најавија наводно нови мерки со кои ќе ги поддржеле учениците и студентите во државата, за да им го олеснеле учењето, и тоа токму пред претстојните избори, обвинија денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Како што соопштија, по 600 денари ќе давале на студентите што студирале надвор од нивното место на живеење. Ја навредуваат интелектуалната маса и иднината на оваа држава. Владата уште не им ги исплатила стипендиите што им следуваат за оваа година. Им скратија по еден оброк од студентските домови, а воведоа наводно дополнително право, субвенциониран студентски оброк, но и тоа не им се исплаќа редовно, а скратено им е на огромно мнозинство, еден куп студенти, така што кумулативно студентите се оштетени. Но СДСМ и ДУИ немаат гајле. Веќе најавуваат нови лаги и даваат нови ветувања. Замислете, 15.000 студенти ќе добивале 600 денари месечно до крај на академската година. Премногу, премногу мизерно и бедно. Ќе давале и ваучери за туризам за студентите, откако успеа да натераат цели генерации да се иселат од државата, сега на тие што останале ќе им давале ваучери и ќе го развиваат туризмот. Ви се молам.